Меѓународните институции и организации повторно го вперија своето внимание кон Косово, откако околу 600 Срби си поднесоа оставки, а косовските институции останаа без ниту еден Србин. За нешто помалку од еден ден кај нашиот северозападен сосед се случија серија средби и состаноци помеѓу државно-политичките лидери и дипломатските представници. Косовската опозиција го критикува тамошниот премиер Албин Курти за тоа што ги прекинал односите со САД и не ги исполнувал нивните барања, додека пак Курти тврди оте неговата влада имала зголемена координација со меѓународните институции и сојузници, а санкциите за оние кои нема да ги променат регистарските таблички на автомобилите ќе продолжат. Меѓународната заинтересираност и бројните координации и состаноци во Косово следат откако Србите вработени во државните институции колективно си дадоа оставки. Без малку 500 полицајци ја соблекоа униформата. Косовските судови останаа без суди и Срби, а истата судбина ја доживеа и Републичкото собрание. Според тамошната српска заедница, ова следи за тоа што не се почитувал Брселскиот договор, подпишан пред 9 години, во кој е предвидено формирање на заедница на српски општини. Инаку тензиите помеѓу Косово и Србија се засилија на почетокот на овој месец, кога официјална Приштина започна да ја спроведува одлуката за пререгистрација на возилата од српски со косовски регистарски таблички за Србите кои живеат на Косово.